Vaka, hvala i dodavte v голям број на денешната дебата, штрајкот и синдикалното одржување во проверување на слободата на изразување и издружување. Денешната дебата е дел од проектот Институтот за обштествени и хуманистички науки Скопје, што го прави заедно со во рамки на проектот на USAID за граѓанско општество, се вика анализа на политики и закони кои влијат на слободата на изразување. Целта на проектот е да се придонесе кон унапредување на слободата на изразување како основно човеково право. Проектот се состои од серија јавни дебати, но и од студија која што во моментот е подготвува тимот на институтот. Пред се, досегашните студијата на која што работи во моментот институтот ги опфаќа законите и политиките кои што влијат на слободата на изразување и издружување. Пред досегашните наоди, дојдовме до заклучок дека слободата на изразување и издружување е контролирана преку прекомерната постоечките законски регулативи, последени со високи парични казни и глоби. Студијата ќе биде готова на крајот од 2015 година или на почетокот од 2016 година и како дел од овој проект во изминатиот период, во изминатите два месеца се одржува јавни дебати. До сега беа одржани дебатите по тема прекумерна законска регулација и глоби, цензура и автоцензура, денешната дебата и наредната која што ќе биде на новите форми на граѓанско здружување. И сега денешната тема штрајкот и синдикалното здружување во подобрувањето на слободата на изразување, исто така фатена во студијата преку анализа на Законот за работни односи. По сегашните наоди добиени се следниве податоци, како за илустрација, дека бројот на глобите во законот драстично пораснал во периодот по 2006 година. Так, во периодот од 1995 година од 2004, законот за работни односи вклучувал 23 парични казни, додека само во 2005 година пораснал на 50 казни. Од тоа постепено се намалувале околу 44-45, додека во 2014 година се изборени 47 глоби. Но значајно е дека денешните глоби, нивниот износ е многу поголем во споредба со претходните. И основно покрај, да не многу одолжувам, покрај глобите во законот постојат и други ограничувања кои што ги пронајдовме во законот за работни односи. Така, например, тоа може повеќе да не каже Здравко. Не, секунда. И како на пример, има некои абсурдни барања како што бројот на членови во ново формиран синдикат да се бројат врз основа на плата на членарин. Тоа може исто. Исто така има и во други ограничувања кои што се покажале до сега во праксата, тоа е како користење на судската забрана во спречување на штрајкот. Тока не се лажам, беше исто и штрајкот на лекарите во 2012 година, кога судот по налог да, на Министерството на здравство, да, по прекина. И сега со таа цел денеска, да не должам многу со наводите да не ви измешам, ви поканивме Здравко Савевски, не треба некоја посебна најава, долгогодишен граѓански активист, долгогодишно искуство во синдикалното здружување, Андреј Јованчевски, студент и работник и член на новофирмираната студентска организација МИБР, и Менче Точи, исто така не треба специјална најава, новинарка, но исто така член на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. И се за почеток би сакала да Здравко. Добро. Да не се обрати. Фала. Ова ми е меѓу најомилените теми за зборување не, така што на ќе пазам да не преминам 15 минути. Сега, ова слободата на изразување на работното место е многу важно и јас ќе зборувам за две работи, значи има класично слобода на говорот и слобода на колективно изразување на задоволство. Слобода на колективно изразување на задоволство е она што се вика право на штрајк. И овие работи се доста важни, зошто сега ќе кажам. Значи слободата на говорот, обично слободата на говорот се смета како граѓанско право, тоа е право на човекот граѓанин, но е важно право и на човекот работник, значи на работното место, димензија која многу често се заборава. Ако нема слобода на говор во фирмата,
барем нас, синдикалниот представник на председателот на синдикалната организација, тогаш не може да дојде до изразување на незадоволството и не може да дојде до колективно преговарање каде што ќе се постават работничките права. Така што слободата на говор во на работното место е доста важна и ја има синдикалниот представник. Значи, за да може да каже што ги мачи работниците. Е сега, кај газда, кога ќе му каже, за ако имате право на слободен говор, да кажете што се проблемите на работното место и тоа го направите, не треба да се убедуваме да кажеме дека ќе имате санкција. Никој газда не ќе да слушни што ги мачи неговите работници. Тие се таму само да работат. Као сека, со шо помалце права и со шо поголема е ефикасност. Е сега, таа слобода на говор, за да нема санкција, мора да биде заштитена. Има две заштити, синдикална и прав, ова е солидарна и правна заштита. Солидарната заштита е следната. Ако некој го искористи синдикалниот представник, го искористи таа своја слобода на говор и каже што е проблемот, тогаш може да добие да биде отпуштен од работа. Но, ако се договорат, ако неговите од синдикатот застанат во негова одбрана, тој нема да биде отпуштен од работа по дефиниција. И сега, ако тие не застанат зад негова одбрана, значи, ако искукавичат, тогаш нема да направат лошо само за него, туку пазете, лошо и само за себе. Бидејќи, ако го отпушти од работа синдикалниот представник, тогаш газдата ќе добие сила, ќе знае дека тоа му поминало во законските одредби и дека може да ги толчи. И ќе ги толчи. Така што работниците треба да застанат, членовите на синдикатот мора да застанат за своите, за својот синдикален представник, кога тој ги бара неговите права, ако не ништо друго, одличен интерес во Македонија, многу важно да се каже. Не дека тој е многу супер, туку, ако не застанеме да го браниме, као што тој нас не брани, тогаш ние многу скоро ќе имаме санкцијата од газдата, бидејќи газдата ќе види дека има село без кучиња. Таа е солидарната заштита која ја има или ја нема синдикалниот представник. Втората е правната заштита. Значи, еден од ретките членови кој е супер во Законот за работни односи е член 200, која ја дефинира заштитата на синдикалниот представник. Значи, тој не може да биде отпуштен од работа, ниту да му биде намалена платата за синдикална активност, вклучително и користење на слободата на говор во синдикалната постапка. Ако дури не може да му даде отказ ни поради некоја друга причина, за тоа му треба дозвола од синдикатот. Значи, има сериозна заштита која мора да ја има предвид синдикалниот представник кога калкулира до која мерка може да оди со еден газда. Значи, има две заштити што се заборават, ќе ги повторам, солидарната и правната заштита. Е сега, слободата на колективно изразување незадоволство или, значи, штрајк. Значи, ќе видиме законската регулатива и фактичките пречки што се случува. Значи, ако се гледа уставот, супер е работата горе-долу, ако се гледа понатаму, подолу, законската регулатива, жива катастрофа. Значи, според уставот, може да се, значи, се гарантира правото на штрајк, значи, гарантирано имате право на штрајк, и со закон може да се ограничат условите за остварување на правото на штрајк во вооружените сили, полицијата, органите на управата, точка. Значи, овде има точка. Три области. Вооружени сили, полиција, органи на управа. Значи, може, уставот дава основа, да се ограничат право, остварувањето на право на штрајк во овие три области. Во реалност, нема област кај што не е ограничено правото на штрајк. Значи, има регулативата е, значи, правото на штрајк е регулирано во неверојатни 27 закони.
на 27 закон. Која ја пишувавме оваа студија, подготвувавме оваа студија во 2011, ние стигнавме до фрапантната бројка дека има сознанието дека има 10 закони во кои се има одредби кои содржат одредби за штрајк. 10. Кога испадна не 10, туку е 27 закони со одредби за штрајк. Може би има уште, тоа не е најдено уште од моја страна, речено. Бидејќи нигде не пишува, овие се законите кои имаат одредби за штрајк. Не пишува. Самите ги си најдите ако ви треба. И сега од тие 27 закони, 5 се однесуваат на сите работници, а останатите закони регулираат право на штрајк на поголем или потесен обсек на работници. Сето ова работа фактички почна со ова ширење на законската регулатива во разни закони во 1993 со штрајкот во РЕК Битола. Тогаш воведоа, тогаш имаше претходно закон за штрајк како основен закон и после почнаа го внесоа во законот за енергетика и после се отвори дизната. Значи во многу, многу закони внесоа одредби за штрајк и секогаш внесувањето на одредби за штрајк е лошо по работниците, скоро и случило. Значи, ако имате закон во кој имате одредба за штрајк, тоа е дополнително ограничување на правото на штрајк. Со едно важен исклучок се однесува на кривичниот законник, член 156. Ова е многу важен член, многу често се заборава и во прилог на работниците. Тој што на друг со сила или сериозна закана ќе му го одземе или ограничи правото на штрајк, ќе се казни со парична казна или со затвор до една година. Значи, ако со сила или сериозна закана некому му се одземе или ограничи правото на штрајк, тогаш може кривично да биде гонет. Многу работници, многу синдикалци не го знаат овај член и не го употребуваат за време на штрајк. Ми се закануваш да го користам моето уставно право за штрајк. Прочитај кривичен законник член 156. Така што пази се. Значи, например, има 26 закони, нормално тие не се однесуваат на секое право на штрајк, ама, например, и нигде не пишува. Значи, нема прво листа на тие закони и законски одредби, второ, не се знае кои од тие 26 закони би требало да важат во вашиот случај. Например, во образованието, ако организирате право на штрајк во основно образование, мора да пазите одредби од 7 закони. Значи, тие закони се, треба да видите. Законот за работни односи, кривичниот законник, законот за мирно решавање на работни спорови, законот за установи, законот за вработени во јавниот сектор, законот за административни службеници и законот за основно образование. Тоест, треба да бидете правен експерт за да организирате штрајк. Сега зборуваме, како се вика, за работници. И сега работниците во принцип не се правни експерти. Ама вие од нив барате да биде правен експерт за да може да го искористи правото на штрајк кој е гарантирано со уставот. И сега замислете каква ситуација има во Македонија. Еден закон да заборавите, некоја одредба таму пишала нешто и вас штрајкот, како се вика, вие противзаконски со сите санкции кои следат. Така што тоа е доста сериозна работа. Значи во и сериозно ограничување на правото на штрајк. Ограничувањето на правото на штрајк главно оди на две линии. Значи се ограничува правото на отпочнување на штрајкот и правото на одвивање на штрајкот. Значи се што може да се направи потешко е направено. Ако имате потешка процедура за организирање на штрајкот, за отпочнување, вас може не да успее да го организирате воопшто. Ако имате тешка процедура за одвивање на штрајкот, вас штрајкот нема да биде ефективен. И секако, како можеле се внесле во законот вакви ограничувања? Например, в законот за работни односи, овие се трите најголеми ограничувања. Значи, само синдикат може да организира штрајк. Е сега.
правото на синдикално организиране, т.е. правото на штрайк не е условено со правото на синдикално организиране в уставот. А, ново законот, само синдикат може. Сега, има много фирми, кај што нема синдикат. Што правиме сега? Значи би требало да прво да организирате, да формирате синдикат, после тој синдикат да отпочне со штрајк. Вие во оваа фаза, ако скокнете, ќе ве отпуштат од работа. Например, во Drexel Mayer немаја синдикат, пробаја штрајк, ја кршите процедурата. Ми ја кршат процедурата, направете ја уште потешка, нема никој да почитува и ајде. Така што мора да прво големо ограничување, што го невозможува правото на синдикално на штрајк е тоа што само синдикат може да организира штрајк. Понатаму, второто е, има одредба во законот, дека штрајкот не може да започне, дури не заврши постапката за помирување. Е сега, кога завршува постапката за помирување? Никој не кажува, нема таму 10 дена, 5 дена, ваму таму. Има за некои области во законот за мирно решавање на работни спорови, ама за тие области кои не се таму, не се зна. И сега, едната страна ја завршивме, работниците ја завршивме постапката за помирување, не сме нашле заеднички договор, одиме на штрајк. Другата страна, ете за клинички центар, баш тоа беше, не е завршена постапката за помирување, не можете да почнете со штрајкот. И сега, тоа може да се одолговлекува таа постапка на најмајка. И трето, значи, може да има, да се побара од страна на газдата судска забрана на штрајкот. Некоја процедура погрешиле работниците и сега овој поради тоа, ајде судска забрана на правото на штрајк. Има и уште полоша работа. Надоместна штета од страна на работниците. И сега замислете на таа ситуација. Овие не знаеле или нешто сгрешиле, па му лупнале за судска забрана на правото на штрајкот, па плюс тоа ше им надоместна штета му лупнале. Тие едва и штрајкуваат, оти немаат пари едноставно, не приват плата, као се каде се штрајкува во Македонија, оти многу некои други високи стандарди се исполнуваат. Немаат плата веќе. И сега, тие, ај шо се решиле кое шо наштрекуват, ајде сега надоместна штета, давајте пари, бидејќи го прекинавте производствениот процес. Така што и сега кој ќе се соочат, секој што се соочува, што сака да организира штрајк, се соочува од ризик. Ако не ја почитува процедурата, да има ризик да му биде забранен штрајкот судски и да има надоместна штета да му се одреди, а пак, ако ја почитува процедурата, да едноставно не успее да организира штрајк, бидејќи процедурата е невидено тешка. Е сега, во другите закони, значи, ова ограничувањето во направото на штрајк во законот за работни односи. Значи, не само што е тешка процедурата, како се кажа, според законот за работни односи, во многу области е дополнително тешка. До точка на некои области ќе испомнам, до една област, тоа е едноставно неверојатно што го пишува, али ајде. Значи, најглавните ограничувања, само ќе испомнам, во други закони, за помал или поголем процент од вработените, прво се предвидува уште посложена процедура за да се започне штрајкот од она што е предвидено во законот за работни односи. Ако било тешко, вака уште потешко. Второ, се наметнуваат дополнителни услови под кои ќе се одвива штрајкот. И трето, се предвидува замена на работници кои штрајкуваат. Значи, заменски работници или со нормален термин кажано штрајкбрекери. Вие штрајкувајте, ама ќе вработиме ние во периодот дури штрајкувате некој други, кој е ефектот од штрајкот? И сега може тоа, законски. Значи, ова наметнување дополнителни услови под кои треба да се одвива правото на штрајк, ќе го спомнам само примерот да не одземам време на судската полиција, плюс бидејќи беше актуелен примерот со сега УПОС штрекуваше ова. Тие, значи, треба да го остварат правото на штрајк под 4 дополнителни услови, меѓу кои да не се нарушува редовното извршување на работата.
Е, сега, како е можно вие да штрајкувате, а да не го нарушувате редовното извршување на работата? Значи, не е овде минимум услови за одвивање на работата, како што е многу типично во нашите закони, туку редовното извршување. Значи, малку ако намалите со интензитетот на работа, тоа веќе е нарушување на редовното извршување на работата. Е, сега, ако вие не смеете законски да намалите дури малку при извршувањето на работата, како вие ќе штрекувате? Кога? После работа? Ама, тоа си е закон за судска служба, припадници на судска полиција, бидејќи ако тие го нарушат редовното извршување на работата, луѓе да се разбериме, као сека тоеш смак света следи. Така што не сме да се дозволи тие да не го нарушат за време на штрек редовното извршување на работата. Така што од сето ова може да се види од многу законски регулативи дека правото на штрек во Македонија може е гарантирано со суставот, ама со законите е тотално заробено. Значи, во денешно време се зборува за дерегулација под влијание на неолиберализмот, па флексибилност ваму, па флексибилност таму, да им овозможиме полесно да им биде на овие, па по-тежко. Тотална регулација, значи не е возможно, као сека полошо од ова, освен во сите сфери да воведат да се штрекува без редовно да се извршува работа. Само то може, полошо од оваа ситуација каква што е. Е, сега, фактичките ограничувања, и тука ќе завршам, две-три минути само, значи, решавате да организирате штрек. Ги гледате, ако сте правен експерт, работник, металострубер, правен експерт, што треба се да направам за да исполнам законски услови, да имам, да си го отстварам уставното право на штрек. Као сека и решавате, се запознавате и ајде одиме. Да речеме, има фактичко ограничување на следниот начин. Со два тројца луѓе, супер луѓе. Не може да се направи успешен штрек. Значи, вас ви треба поголема маса на луѓе, работници, да бидат, да се придржуваат до штрајкот, инаку џабе вие. Значи, и тука имаме едно сериозно ограничување. Бидејќи народот не е дарот на рушение. Ако се погодат 20-30 да бидат, супер нека се. Супер. Храбри, издржливи, чесни, супер. Штрајк не може да се изведе со 2-3. Значи, треба сериозна маса на луѓе да бидат, да стојат на одредбите на штрајкот, за да тој да успее. Второ, голем проблем тука, зашто не е поголем број на луѓето, што достојно се однесуваат за време на штрајкот, е немањето верба во колективна акција, што е голем проблем целосно, мислам, сеопатно во Македонија. Значи, не зборуваме за солидарноста, е вид на колективна акција. Некој изгубил работа поради синдикална активност, да речеме, и сега вие се организирате во штрајк за да тој се врати на работа. Али колективна акција е нешто друго. Мислам, уште поедноставно. Верувате дека, т.е. колективна акција е се сојузуваме, се здружуваме заедно за да ги промовираме нашите лични интереси. Овде немате, значи во колективна акција може и да немате воопшто, како се вика, солидарен дух. Може да е мотивирана колективната акција од чист егоизам. Јас се здружувам само и само да не успе, бидејќи гледам дека сам не може да успе. Е, сега се здружувам за заедно да успе. Е, сега, вербата во колективната акција, во Македонија, дали било во работното место или вон работното место, е многу ниска. Не веруваат луѓето дека здружени можат да успеат и враќањето на вербата, без разлика дали се штрајкови, протести и слични други работи. Невербата во колективната акција е една од работите кои цело време се јавува како проблем, а нема да успеј протестот и сега јас не одам таму, бидејќи знам дека нема да успеј протестот. Е, сега, ако тие се помалце, нормално ќе не имам успех. Ама јас ке си седам дома, бидејќи знам. Значи, немање верба во колективната акција.
Znači, minimum uslov za da može da ima uspešni štrajkovi je kao svega da se vrati kolektivna verba da kolektivna akcija i posle da se promena zakonski odredbi. Bidejki, može i ovo da se sluči i se slučuvalo. Imalo pogolem broj na luje su cvrsta volja koji stakale da štrajkuvat. Ne bile prečki zakonskite odredbi. Газната бил принуден да ги слуша работниците, бидејќи покажале сврста волја. Имало законски одредби. Не се жали газната, бидејќи овие му кажале и му дали јасно дознание како стојат работите. Нека толку. Фала многу. Да те прашуваме, се може не е време и место, после може треба што го спомнам, ајде како да се надоврзам на последниот исказ, како би се вратила таа верба во колективната солидарност, како предлог? Многу методи се пробани, уште еден метод остана, не се завркавам, тоа е колективно одење на бајачка. Значи, и мора да сватиме дека тоа ни е решението, иначе не може, тоа однатре боја. А однатре, значи, нема, не може на разумско ниво. Верва и човече дека можеш нешто да успеш. Не може, значи ако не е разумно, треба бајаш. Значи ништо. Добро, фала многу, Драпа. Сега ќе оставам збор на Менча Точи, која што е доаѓа од медиум од Нова ТВ, кој што е еден од редките критички медиуми кој што ги третира секој што штрајковите известува за синдикалните здружувања. Еден од редките што е наведен како исто во пример во студијата што го има покривано штрајкот на наставниците. Веќе знаеме дека во некои медиуми тој штрајк беше делумно покрив или воопшто не постоеше. Не го спомнувам, тоа е некој изумив. Не е важно, бидејќи јас ќе дадам едно мое видување за штрајковите и протестите во државата како новинар и лично. Не вака како стручно, како Здравко што го кажа и го запишав сето тоа што го мислам, бидејќи напоред во работа неколку теми, се надевам нема да ви смета. Во ситуација на малку синдикални издружувања и организирани штрајкови, многу е важно медиумите кои што информираат независно, а чин број е многу намален поради постоечката ситуација во државата, внимателно да пренесуваат се што се случува на тој план. Но кога ќе почнат работите да се придвижуваат, уште повеќе е важно да се следи тој процес, бидејќи тоа ја подобрува општата демократска клима и слободата на изразување и издружување во исто време. Јас лично се радувам што периодот на заспаност и страв помина, барем така мислам. Искрено тоа ми е најтешкиот период во кариерата и во животот, иако во еден момент, ниту во еден момент не се уплашив од притисоци и не престанав да известувам и пишувам објективно. Мене како на новинар, а секако и лично како граѓанин, ми е посебно мило што во последните година две се случува напредок во делот на синдикалното здружување. Се појави организирани протести, се организираа активисти, се појави студентскиот пленум, па средношколскиот пленум. Имаше протести за колегата Кежаровски, за Нешковски, за прислушкуваните разговори за мигрантите, за Тамара и така натаму. Сето тоа ги охрабри медиумите, тие што работат според новинарските стандарди, да следат што се случува, да известуваат во континуитет. Сето тоа допринесе за едно посеопфатно и посериозно обсервирање на работите од наша страна, што се разбира прави поширока рамка за слободно изразување. А можноста да се изрази мислењето и да се сподели информацијата представува показател за демократскиот капацитет на државата. Она што јас сакам да го кажам е моето видување за протестите и штрајковите генерално и нивното влијание и позитивната клима како врз процесот на информирање, така и наменувањето на јавната свест. Не само што се почувствува позитивна промена кај некои од моите колеги, оти во ситуација кога имате пасивни или мртви медиуми, ќе се радувате на секоја промена, туку се почувствува светлина во тој медиумски мрак, значи нешто се придвижи, не е како пред 3-4 години во ерата на позгасувањето на Ајден, кога потонавме во темнина. Она што исто така дава надеж е таа млада движачка сила на студентските и средношколските протести, тоа некако сите не окуражи, ни даде мотив повеќе и ги мотивираше, мислам, сите и мене лично да излезам и да им се придружам.
Имавме палета на протести и штрајкови изминати од период и добро е што активисти се организира и секој ден подсетува дека се тука, дека се присутни пред граѓаните. Ја подсетува владата на низините обврски и должности пред граѓаните. Може би и таквата форма на притисоци допринесе да се искристализираат работите, да се придвижат, да се подигне јавната свест кај дел од граѓаните, да се ослободат малку од стравот и да излезат на улица. Зашто ако се сеќавате на почеток, сите повици за протест завршуваа со неколку луѓе на улица, додека на социјалните мрежи вриеше од негодување и позитивно расположение да се излезе надвор. Интересен и важен е тој спој на активисти, односно невладини организации и медиуми, кои што ја сакам малку да го потенцирам во моментот. Во ситуации кога сите се плашат да зборуваат, во ситуација кога едноставно нема од кого да земете изјава, кого да викнете на дебата, кого да викнете во студио, тука секојаш беше и е невладиниот сектор. Значи, ние секогаш имаме по некој гостин од невладиниот сектор или некој млад активист, разговараме за одредени актуелни теми, додека некои така наречени експерти од одредени области се кријат, не излегуваат јавно, се плашат да зборуваат дури на телефон, да не бидат прислушувани или пак велат, те молам, немој да ме цитираш. Таа форма меѓу невладиниот сектор и медиумите одлично функционира. И јас лично сметам дека да не се тие разговори во студио или дебати во еден период, воопшто немаше да има такви интервјуа, такви разговори. Сега малку е ситуацијата променета, па луѓето малку се ослободија. И затоа ние ги следиме протестите, не само заради тоа што треба да се информира објективно, туку и како подкрепа на тоа здружување и подобрување на слободата на изразување. Но на секој протест, кај нас како што се случуваат работите, има и контрапротест. И сега во ситуација кога медиумите се поделени, знаете како тече тој проток на информации, како се известува. И за да бидете објективни и реални, треба да се препознае тој контрапротест, да се препознае тоа контра кај некој нов синдикат, тоа контра кај некое ново здружување. И тоа оди малку потешко кај некој медиуми. Јас како последен и најсвеж пример ќе го спомнам делувањето на лекарите специализанти, меѓу кои денове настана Судир, па меѓусебно се напаѓа и демантира, навистина немаше организиран протест меѓу нив, но можно и да ги има, бидејќи не е станува збор за мала група на специализанти. Пред да избие куршузнот, малкумина од моите колеги знаја дека како и секаде и тука постојат две групи на лекари специализанти по медицина кои тврдат дека се борат за истите права на оваа категорија идни лекари специалисти. Но официјално регистрираната асоциација наводно е близка со владеачката гарнитура и се наметнува во јавноста како тело кое со сите сили се бори за правата на специализантите. Последните измени на законот за кои се пофали Тодоров дека ќе овозможат подобри услови за специализантите, а кои оваа асоциација си ги припиша на себе, препиша на себе, всушност предизвикаа реакција од другата страна кај група од 400 специализанти кои обвинија дека законот е лихварски и штетен и дека ништо не се сменува. Се надевам дека деновиве ќе ги имам и двете страни во студио, да седнеме па да ги ставиме аргументите на маса. Кога сме веќе кај штрајковите, еден од нив кој што ми остана во сеќавање е штрајкот на лекарите, кој што веќе го спомнавте, не е од понов датум, 2012, но вреди да се спомни како пример за штрајк кој што траеше цели 52 дена и мислам дека е најголем штрајк во историјата на Македонија. Не сум во право, Здравко, нека ме поправи. 52 дена. Импус која штрајкуваше 2002 година, не знам, 30... Пред војна. Да, 40 на дена вам дам, меѓу најдолгите. 52 дена. Се одвиваше на минус 20 степени, секој ден беше зимно време. Заедно со лекарите и ние новинарите смрзнувавме надвор, информиравме во континентет. Тој штрајк уште првиот ден министрот со овиде по судски па да го замолкне, но не успеа. Но знаете сите како заврши се тоа, се појави другиот синдикат за здравство кој седна на преговарачка маса, се неутрализираа работите, на крајот по дебелиот крај го излече лидерот на синдикалното движење, очниот хирург Дејан Ставрич, кој беше обвинет за земање мито. Ние многу научуваме
научивме во текот на тоа известување, а морам да признам дека и на министерот не беше лесно тие 52 дена. Тој штрајк представуваше опасност ако продолжи понатаму и творците на реформите во здравството одлучија дека мора да биде задушен на ваков или онаков начин. И тоа е тоа. После тоа дојде еден нов синдикат кој до сега нема организирано ниту еден протест, освен од тие половина час кога го застрела хирургот на клиниката за, на абдоменална хирургија. Во клинички се знае зошто е така, но тоа веќе е една друга тема за дискусија. Е сега малку моето лично учество на протестите, пошто не се може да можам тоа да го кажам. Сум учествувала лично на многу, на повеќе штрајкови, протести, тргнувајќи од протестот за Кижаровски, за Нешковски, протестот за бегалците кои беа држани со месеци во прифатниот центар во Газивова. Еден мощен драматичен протест во кој на лице место преку прозорските решетки и стражарите се случуваше таа комуникација. Тој протест, начинот на кој што беше организиран и се останато што се случува, има силно влијание кај мене како личност, а како новинар ја следам од почеток бегалската криза и продолжувам и понатаму да ја следам. Но најдраматичен, берете, беше протестот на новинарите, кога на 24. октомври 2013 излеговме за протестираме против 4,5 годишната затворска казна на колегата Томислав Кижаровски. Тоа беше пред музејот на ВМРО, кога небројни полициски специјалци, специјално наменети за нас, употребија сила против новинарите. Тој момент ја соголи целата немоќ на власта, па нас новинарите се обидува да не замолчат со пендрек. Затоа научив дека здружувањето не прави посилни и не прави поиздржливи пред притисоците и употребата на сила, како што беше случајот со овој протест. Моја девиза лично во животот, ја знаат сите, тоа е да не се плашам и подклекнувам пред институциите на системот и пред мучениците, пред политичарите, а тоа ме одржува сите овие години таму каде што сум во новинарската фела. Поддржувам секако вид здружување кој има за цел остварување на некои права, синдикални, социјални и така натаму. И како новинар, уште еднаш да потенцирам, сметам дека штрајкот и синдикалното здружување играат огромна улога во подобрување на слободата на изразување и здружување во Македонија. Тоа е така и така треба да продолжи и понатаму. Благодарам. Благодарам, Менче. Напрашам само конкретно дали некојаш како медиум сте се соочиле со притисок поради известување за штрајк? Поради известување за штрајк? Поради известување. Па, сега конкретно не можам да се сетам, меѓутоа притисоци секогаш имало, меѓутоа ние знаеме да се спротиставиме на тие притисоци без разлика, значи дали се работи за владеачката гарнитура или некој се обидел од опозицијата од другата страна да наметне своја влијание. Значи знаеме како да се однесуваме во различни ситуации и тука не подкрепуваме. Без разлика дали е нова во прашање или предходно. Благодарам. Сега зборка му дадаме на Андреј Иванчевски. Добро, мислам дека Менче Здравко многу добро ги, мислам, времето што ни е достапно добро ги изложи актуелните состојби околу можноста за синдикално здружување и одбрана на работничките права преку механизмите што ги гарантира тој формат на здружување, а пред се штрајкот како како зенит на колективна експресија на незадоволство со постојните ситуации, кога се прекршува дадени права и со потребата да се унапредат истите права. Но ја малце ги скршам о темата со цел да досветлам друг аспект кој што исто така може да се, односно мислам дека веќе се покаже како битен, по однос на ефективноста на штрајковите и општо на синдикалната борба. На тоа е потребата од токму поврзана со синдикатите, потребата од премостување на јазот кој што постои помеѓу него и останатите групи социјални кои што се дискриминирани и репресирани по различни основи. Може многу да се зборува на темата, но јас ке би сакал да оставам во корелација синдикалната борба, тоа што е долга традиција, со уште една, не знам, борба која што се преродува, се реинкарнира постојано во различни формати, а исто така има еманципатор на
природа, а тоа е борбата за напредување на академските слободи и општо борбата за, за различни исто чисто носители се, се студентите и професорите, односно универзитетскиот организм. Тоа е особено важно, мислам, во ситуација во која што, како што каже и Менче, има исклучително ниска медиумска покриеност на активностите на синдикатите и на емансипаторни студентски движења, особено тоа е случај со јавниот сервис, што, што не сме да е случај. Потоа има тешка и исклучива исклучиви механизми за репрезентација на работничкиот и студентскиот интерес преку, преку фиксните форми на здружување, тоа Здравко го потенцираше, значи само синдикат може да организира штрајк и така натака. Само пак во универзитетот, само студентскиот парламент може да ги застапува интересите во утврдената универзитетска структура. Значи, страшна исклучивост, која што е смислено издизајнирана. И, конечно, многу нискиот мобилизацијски потенцијал и на синдикатите, и на овие прогресивни движења. Ако не грешам, статистиката кажа дека околу 120 000 или по процентни плани 25% од работниците се синдикално се синдикализирани, што не значи дека се активни, туку како лежи по принцип на плакање членарина се смета за членови на синдикат. Исто тој случај и со студентите. Мислам дека не ме залажуваат бројките од 10 000 што ги видовме. Има многу, има 100 000 студенти во Македонија, тоа е многу низок процент на мобилизација. И во таа смисла многу е потребно да се многу е битна таа интерсекторска, да кажам, поддршка. И сега ставам неколку цртички кои би можеле да бидат основите за заедничко дружување во, во иднина, а подоцна многу кратко ќе кажам и која мислам дека инхерентната врска помеѓу тие два обществени сегмента што, што ги обврзува секогаш кога ќе се ави проблем да действуваат здружено, останувајќи разделени. И сега, прво е, мислам, очигледно на противење на законската хиперрегулација, со која што се, се извртуваат, се извртува смислата на, на уставните одредби кои што посочуваат, упатуваат на регулација со секундарни законски акти на, на одредени сегменти обществени, особено тоа важи за работничките здружувања и, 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 за, и се однесува особено на универзитетската автономија. Тоа се неколку членови од уставот преценели овие 46 за универзитетската автономија и 37-38 за синдикално здружување и одбрана на и, и организација на штрајк. Конечно и 44 ми може да се спомне, кој што го гарантира еднаквото, еднакво достапното право на образование. Сега со, со противуставната, според мен, исто така, хиперрегулација на овие сфери, со закони и дополнителни правни акти кои што ги донесува пак извршната власт. Мислам дека тоа во тој документ Полиси бил го на тебе делно истражено во областта на медиумите и се тоа е добро и, и на образованието. Секогаш значи таа хиперрегулација оди во полза на центрите на економска и политичка моќ и, и на штета на субјектите на тие права. А тоа во конкретен случај се работниците, студентите, професорите и така натаму. Не може да поинако да се очекува кога, кога носители на или толкувачи на, на тие уставни начала се имено носителите на политичката и економска моќ во државата. И во таа смисла со, со воведувањето дополнителни дополнителни начела и процедури преку законите се отежно остварувањето на овие уставно загарантирани права, се дефокусира и јавноста и засегнатите од нивната суштина, се бирократизираат процедурите и се имплементираат збонувачки, тешко спроведливи и инхерентно туги на материјата што ја регулираат организацијски правни механизми. Според мене законот, на, законот во овие области треба само да ја потврди неповредливоста на тие начела и сета останата регулација на, на уставните формулации и толкување да, да го остави на, на, на
на послужане или на универзитетите, на синдикатите, на и другите формати на здружување во сферата на трудовата и академската сфера. Друга основа на која што може да се повикаат е таа е традиционална. Потенцијален проблем во овие две сфери, тоа е комодификацијата на трудот и знаењето, значи третман на она што она што се разменува во индустријата и во универзитетите како тука мислам на човековиот блок како производ. И во таа смисла неговата вредност и функција ја одредува пазарот. Кој што пак нели функционира по принципите на конкуренција и присвојување на дополнителната вредност од страна на помокните економски. И тоа го актуализира проблемот на алиенација од резултатите, тоа е нели многу типично за алиенација од резултатите на собствениот труд во рамките на индустријата, на производството, но да не забораваме дека со сите овие со целото прилагодување на универзитетот и на неговите функции кон потребите на пазарот на труд, пак настанува алиенација од академската слобода, односно од можноста за истражување по своја замисла, личен мотив или во функција на јавното добро. Се штима, значи, универзитетот организам на потребите на пазарот на труд, нешто што се случува и во сферата на продажба на собствениот труд во индустријата. Не знам, имам тука, добро, може, пример за тоа како државата тука одигува многу битна улога во угнетување, со тоа што ја намалува во сферата на јавното образование со финансиската, инфраструктурната, логистичката поддршка, а се дозволува да регулира прекомерно. И кога го прави тоа, универзитетите се принудени да во прва рака да ги прошират квотите, за да може да го одржат нивото на репродукција, бидејќи на тоа се сведува веќе. Меѓутоа, кога тоа ќе достигне одредени граници, тие се принудени да се обратат кон изворите на капитал, кои што би можеле да ги прошират капацитетите, за да ги прими во својот организам универзитетот своите потрошувачи, кои што го одржуваат неговото постоење. И со тоа се постигнува таа комодификација на знаењето, бидејќи никогаш во интерес на вложувачот, кој што е приватен собственик, нема да биде да се вршат одредени истражувања или да се предаваат знаења кои што немаат прагматична вредност, а не носат финансиски бенефит и така натаму. И во таа смисла страдаат одредени дисциплини, но и оние дисциплини кои што потенцијално се во функција на нивните потреби детално се прилагодуваат на нивните агенди. Па во таа смисла се експлоатира трудот на студентите преку пракси, преку одредени истражувања кои што тие ги менторираат, а сите тие се во функција на нивните индустријски планови и така натаму. Уште една основа е потребата од проактивна и позитивна интерпретација на, од една страна, универзитетската автономија, а од друга страна на синдикалната борба, односно слободата за заштита и напредување на правата, работничките права. Тоа многу често сме го зборале со студентите. Објективацијата на идејата за автономија на универзитетот подразбира во прва рака да зачувување на нормативната организацијска кадрова финансиска автономија на универзитетот, академската слобода и неповредливоста на просторот. Меѓутоа, тоа е малку според мене. Тоа го гарантираат неки меѓународни декларации и конвенции, но потребна е, според мене, вистински остварена автономија, е она која што ја користи слобода за артикулирање на став и преземање конкретна акција против дадени политики, кои што не ги тангираат најдиректно личните интереси на
чинителите на во рамки на универзитетот. Само така може да се остари автономија. Во таа смисла може да проблематизираме автономијата на држави. Не може да кажеме дека уживаат еднака автономија во рамки на Европската унија помалите, помалку економски моќните и зависните држави од други. Истото се случува и со универзитетот во однос на државата. Не е реална автономија. Па во областта на синдикализмот, тука проактивната интерпретација би била синдикалната солидарност. Значи, не само да се активира кога се кршат правата на работниците во дадено предпријатие или гранка, туку да изрази солидарност и синдикатот и општо со работници од друга сфера. Тука има некои позитивни примери, кои што или другата здравствена студија ги има офатено или негативни. И уште еден аспект на таа проактивна позитивна интерпретација на бројата синдикална е дека синдикатот е повикан не само да ги брани гарантираните права, туку секогаш да се зазема за нивно унапредување, особено во дадениот политички контекст и изминатите децениски политики во таа сфера, кои што ги намалуваат, значи законски ги се намалуваат работничките права и всушност функцијата на синдикатот се повеќе и повеќе се стеснува. Останува уште многу малку да се одбрани, а поентата е да се оди подалеку, да се освојува нов простор, да се напредуваат работничките права, а не само да се реагира адхок, значи кога се кршат на секојдневна основа. Во таа смисла може тука се јавува и потребата за некој идеолошко профилирање на синдикатите, што воопшто не е спорно, напротив, многу потребно, а кај нас тоа мислам дека воопшто не е случај. Значи да се има нека визија за, не знам, по-комплексна за тоа како би изгледале работничките право напредени во поинаков политички контекст. Па така, според мене, битно е, значи, секогаш кој има еманација преку конкретни политики на централните власти или на било која моќ, на недостатоците на системот, преку репресија, дискриминација и корупција, да има поддршка помеѓу овие еманципаторни универзитетски движења и синдикатите, значи да не се оставаат сами. Да, и тука треба да, тука е многу важна инкубацијата од страна на универзитетот. Значи универзитетот некојаш па и не мора да заземе страна, а секојаш мора да ги не само да не ги да ги им остави простор да се организира, туку и да ги заштити некако овие иницијативи. Како што тоа треба да го направи гранковиот синдикат или сојузот на синдикати кога некој синдикат биде синдикална борба. Бидејќи без таа подршка работникот, тоа е работодавецот, се осеќа многу помоќен, не само што се осеќа, него има и реално многу поголема моќ и простор за манипулација на законите. И конечно ова е многу важно затоа што нели ние доста оперираме со студентите со тие фрази дека универзитетот сам по себе представува антиципација на идното прогресивно општество. Таа убава фраза, убава метафора, амбасада на иднината. Мислам дека истото важи и за синдикатите, односно за работничките здружувања кои што целат кон унапредување на правата, бидејќи тие ги сртуваат контурите на тоа некогаш може би достигливо општество кое што ќе биде еднакво и слободно вистински. Во таа смисла ето уште е една основа да се листуваат заедно. И конечно тие се тие овозможуваат основа за трансценденција на традиционалните форми на здружување врз основа на етнички, религиски, не знам уште каков идентитет, често кој што се прецепира како есенцијален. И во таа смисла надминување на една латентно, меѓутоа многу цврсто воспоставена идеолошка позиција дека само по тие основи ние може како граѓани да се здружуваме. Конечно синдикатите и студентските движења се такви форми на здружување кои што ги негираат по дефиниција тие идентитетски основи и артикулираат една
еден друг интерес, ја би се осмелил да го наречам класен интерес, артикулираат здружување по класна припадност, не нужно, може би не само материјално, може и идејно, во некоја смисла. Некој се осека како припадник на одредена класа, бидејќи субјект на идејна репресија, не знам. Во таа смисла, сосема природно очекувано е студентите и синдикатите, студентските движења, резидентските движења и синдикатите да критикуваат и од идеолошка позиција и да помогнат да се еманципира општеството од тие чирови на национализмот, на религиозната нетолеранција и еден куп други основи на дискриминација и репресија. Здорово, имав еден друг тренер, ќе го спомнам, тој биде канал се поволбен за тоа една историска референца, може попосе, ако развиеме разговор. Што имам уште? Ке завршам со една од најубавите пореки кои што ја упатена во овие студии што јас сум имал можност да ги прегледам, а тоа е, тука е ставена како наслов во едно оглавијата на студијата Штрајк, искуство и состојби, дека силата на синдикатот е во неговото членство. Истото важи и за студенци, и за универзитетските или младинските движења. Силата, нивната сила е во нивното членство, во бројот на студенти што се организираат. Меѓутоа, тука малце треба да се пристапи полковно. Значи, не се само членството на овие две ткива, не се само студентите и работниците. Значи, сите оние кои што индиректно ги тангираат проблемите со кои што се соочуваат студентите и работниците, и тие се исто така повикани, и тие се дел од тие ткива, а најдиректно како се они меѓусебно поврзани е докажливо со тоа што добар дел од студентите својот статус го обезбедуваат продавајќи го својот личен труд или пак примајќи инфузија од некој близок, најчесто родител, кој што финансиска, кој што го продава пак својот труд. Значи, ако тој, неговите работнички страда, па страда, автоматски страда, потенцијал на нас, потенцијално ке настрада и неговиот статус на студент, ке биде доведен во прашање. Па, тоа е доволен повод да се ангажира и тој. И обратно, особено во ситуација која политики на дизајнирање на програмите и структурата на високото образование се прават во согласно со пазарот на труд. И кога доминантно тие кои што излегуваат од пробутенските аури одат работат во фабрики, во банки, каде уште не, значи го крадуваат таму своето знаење, повикани се да реагираат кога се загрозуваат слободите на местото кој што ги опремило со вештини и знаење да екзистира. Колку да е спорна и проблематична таа врска меѓу пазарот на труд и универзитетот. Така што мислам дека тоа прилика може да бидат основи за разгледување на можност и потребата од здружено действување помеѓу, не знам, некој идно моќно студентско движење, бидејќи сега се розатише и синдикатите кои тоа ќе се, кои би сега потребат. Благодарам, Андре. Ја те сакала да те прашам, и тото драго што го прашам, како би се потикнала таа колективна солидарност? Што мислиш, мислам, твоја мислене? Тешко прашање, може да подозгораме заедно за тоа, меѓутоа... Да, само ако некој има друго. Своји видове. Пред се, па треба да се работи многу на кршење на стереотипот дека поддршката на некој, на нече друго, на борбата што ја води друг кој што е потиснат, репресиран, по дефиниција е флерт со заднина која што е спорна, се работи тука за личен интерес или нешто слично. Треба се разбива тоа разбирање на овие врски како брак од интерес. Сега ние преподрежуваме за да утре вие ни дојдете на протест,
тоа треба да се разбива. Мислам дека тоа страда многу студенти. Јас мислам искуството со пленот било покажа тоа. Беше многу тешко да обезбедиме една обична поддршка преку каналите на преку социјалните мрежи за протестот на прекарните работници. Мислам се водеше тука борба во рамки на пленот, што објаснува дека некои студенти, млади луѓе, не некои, добар здрав дел, не се уште еманципирани од тоа разбирање на мешањето помеѓу секторите. Значи, не знам, треба се бават механизми. Може би добар тоа ќе рече колеца, може би добро е реферирањето кон некои историски епизоди, кога таквите здружувања помогнале да се издействуваат некакви битни промени. И покрај тоа што секогаш е проблематично се барат аргументи во историјата, историски аргументи. Но како илустрација кој што може да мотивира е полезно. Тоа ќе кажам, ако има време подосно, 68 е еден од најдобрите примери во Европски рамки. Кој што и ден денес служи као референтна точка и мотивира. Но можеше да биде или е веќе е, не знам, и ова што се случи минатата година. Но сигурно да постоеше по кохерентна врска меѓу групите што протестираат, тоа ќе беше многу по действително според мене и ќе остаеше и посилен трак и во колективното сеќавање и реално придобивките ќе беа поголеми. Како и да е тоа што е,